Почитувани гледачи, добар ден, ја следите емисијата Очи в очи на телевизија 24 со мене и со Мухич. Еве и во оваа емисија ќе разговараме за правосудството и ќе кажете ете па речи си постојано тоа го правиме, но тоа е всушност условено со настаните. Настаните кои по измените на кривичниот законник и тоа како се интензивираат од ден на ден, па така сега само во два дена вчера и денеска има неколку настани кои еве те дали застаруваат, те се укинуваат притвори и така натаму. Со други зборови некако се чини дека судовите станаа како временска машина, но барем во оној момент за да ве врати некако наназад, да застари предметот, да исчезне сосема и наместо по правда кој сака ќе си отиде и ќе му исчезне предметот. Одеднаш веќе не постои хартијата, онака остарува и буквите се бришат и нема ништо од делото, излегува среќен оттаму. Ете така по измените на кривичниот законник, значи а кои клучните луѓе го направија, значи во случајот со кривичниот законник, заменик министерката на правда, за правда, а потоа усвоено од народните пратеници, оние кои усвоија секако, а не го усвоија законот за амнестија, пак директно направен, подготвен од министерот за правда, па сега тој ете, ке го турка по редовна процедура. Но еве, како резултат од измените на кривичниот законник, со оглед на тоа што овој за амнестија треба ги испразни затворите. А ако така почне ги празни затворите, ако помине тој закон, како што ги застарува овој, како што ги застаруваат предметите овие измени на кривичниот законник, тогаш на вистина ќе биде интересно, ќе имаме многу повеќе по улиците метеж од колку што имаме сега. Имено, вчера застара и случајот Топлик, некој изминатиот период денови кога дискутиравме, кажан дека не застарел, јас нешто спомнав дека ги има сите предуслови да застари, не застарел, еве сега и официјално. Да, токму на вчерашното судење, обвинителот кој го застапуваше предметот се откажа од натамошното гонење заради застареност. Миле Јанакиевски и членовите на Комисијата за јавно наддавање во Министерството за транспорт и врски се ослободуваат. Инаку, ете, не станува збор за тоа дека работеле на некоја, не знам, хуманитарна помош и така натаму. Туку предметот Топлик се однесува на многу вносни бизниси, продажба на градежно земјиште за изградба на резиденцијалната населба Сончев град. Денеска пак еве Мијалков исто така нема да одговара за Титаник 2, измените на кривичниот законник го застареа делото и тој е на слобода исто, односно не е исто, но слично, а не е исто токму затоа што функционерите се на некој начин повластени и привилегирани, Мијалков е на слобода, но тачи и поранешните членови на Државната изборна комисија со условни казни. Целосно се укинува затворската казна за Мијалков, бидејќи како што наведуваат од судот настапила апсолутна застареност на кривичното дело. Нема ништо, значи, ниту хартија, ниту букви, ниту дело. Ете, судот како она шредер машина, нема потреба да се уништуваат. Само однесете ги во суди и нема ништо, предмет исчезнува се. Ете, што овозможи законот, измените на законот за кривичниот законник, кој инаку ете, беше аргументиран дека одиме во чекор со ЕУ, правните легислативи ги исполнуваме целосно со ЕУ и еве вака, навистина и така е, всушност немаме предмети, немаме, што немаме предмет, нема дело, нема осомничен, нема обвинет, нема криминал, нема ништо и подготвени сме за ЕУ. И да, денеска исто, затоа што може лесно во рециклажа, тешко е да напишете предмет, а лесно ја го пропуштите низ рециклажа да застари, па така денеска освен Мијалков и Рашковски е на слобода, исто така апелација му го укина притворот. А токму беше против него водена кривичната постапка поради основано сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластувања од
Оно е многу добро познат, сега веќе изменет, член 353 од Кривичниот законник, перење пари, други приноси, казниво дело, не казниво, очигледно, откако се изменија овие закони. Па ете, денешната тема е токму тоа повторно. Правдата очигледно ни е на чекање, додека затоа што има многу други начини, но ова секако не е истерување на правдата. Како што кажав, можете предметот да го запалите, да го уништите, да го исецкате, да го ставите во киселина и така натаму, но не, да го застарите, да го поништите, аболицирате, амнестирате, но правдата не е со тоа обезбедена. Правдата ни е на чекање со други зборови или како тоа е сега модерно со овој западен ветар ни е стендбај. Убаво звучи, а воопшто убаво не е. Затоа еве и искористив, нека биде темата правосудството ни е во еден куќен притвор на оние кои го ставија во куќен притвор за да биде во чекор со ЕУ. Па има ли шанса за правдата во Македонија или може би еве токму како што кажав, имајќи предвид дека се помалку предмети има, статистички на вистина може сега и со уште поголема право и министерот за внатрешни да излезе да каже дека се намалува криминалот и тоа повикувајќи се токму на бројот на случаи кои од судовите не излегуваат, не излегуваат, значи нема. Се е во ред, ми немаат ниту што ни да работат судовите и судиите. А барем ете причина повеќе да се ја намалат платата. Да, 6091-924-925 се телефонските броеви, доколку имаме некого, добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Да, добар вие сте. Повелете да слушам. Вие сте, повелете. Благодарам, вака. Прво, значи, дори толку е убаво сладко да бидеш криминален, да бидеш непослушен, да си работиш онака како што сакаш, а судиите да ти бидат најдобри другари, кои што ќе ти го застарат делото, ќе те ослободат од вина и на крај ќе бидеш најисправниот човек во земјата. Дали има некој сенс, значи, како се носат овие закони? Дали во овие закони не размислува кога ги носеа дека, значи, се тие за некого да го одбележиме дека направил недело, да некој, значи, се огрешил према законот, се огрешил према комшијата, према во фирмата, значи, на сите полиња направил престап, а ние не можеме да го казниме. Ја ми се чини, не, ова куќен притвор е најмалата казна и најслатка. Во однос на лежењето на затворот. Меѓутоа, јас овде кај друго ќе предложам. Сепак, веќе судиите, кога се не се мочни таму, значи, барем да ослободат место во затворите. Сите оние кои што ќе бидат осудени до 6 месеци, да бидат упатени на превоспитна работа, да работат во комуналните предпријатија тие 6 месеци, значи, каде што нема да бидат хранети, испијење, сето тоа на терен на државата, ќе има само еден оброк, другото вечер ќе се испие дома, утре ќе дојде како да е на работа, дали ќе биде обврзан, значи да го одработи тој прекршок од 6 месеци и да се превоспита ако има некаква можност. Затоа што ова некога ќе се работе во комунално предпријатие, довај ги носеше, значи од затворот, значи представник тие затворениците да работат кај нас во нашите комунални предпријатија. И се чини дека тоа ќе биде. Да, ви благодарам, ве поздравувам. Ете, не ја земав предвид, не го зедов предвид и тој момент, а именно во право сте, со застарувањето на делата, истовремено еве се штедат и пари, државата не се изложува на дополнителни трошоци кои би требале да се издвојуваат за тие, ете, потенцијално утре осудени лица, па претрупување дополнително на затворите, храна и така натаму, еве вака и се штеди. Како на работата на судиите, за да не мораат да поминуваат низ овие предмети, кои и онака во фиока стоеле долго време, а така и, како што кажав, за евентуални дополнителни трошоци низ оној казнено поправен систем. Туку директно веднаш, еве, слободно може да придонесуваат повторно за, ете, доброто и добрите дела. Ова се, нели, како што кажи премиерот Ковачевски, не е против лица, туку е против дела. Така да, ако нема ништо лошо
очигледно во односното дело, со оглед на тоа што не е против лицето, тоа лице може да си прави повторно исти дела кои не се недела. Повелете, добар ден. Или уште поразвиени, да. Повелете, добар ден. Добар ден. Дали имаме некого? Повелете. Ало. Да, ве слушам, повелете. Како сте, господине? Добро, благодарам, не сме слушнале одамна. Никако да добијам се изнена да ти кажам. Успеавте, да, повелете. Денеска не ли празник на докторите, Кузман и Дамјан, еве да ни честитамо, да не лечат, да не ни дава таму тие води што викат, да биде се убаво. Вака да ви кажам, господине, заборава судството за куќен притвор. Еве, слушамо, нели за Миле Јанакиевски, ослободиле га, дали му толку пари. Джабе му е пари, господине, джабе кад га стресат по затворите. Како не ги е гребе, зашто викат право суди, криво, како беше таму, криво седи, право суди. Джабе са му и пари и се, кад, нели, на човека кад му зема здравјето, кад и сега да се жали таму, да ве, што дозволуват па тие работи. Како не ги е гре, нешто викат и јадо души да се, мислим, кривични, еден неправилен да лега, било гре. Нели, од стари сам слушнала. Значи, стварно, овој што се работи со овој судство, треба малце да се преземат мерки. Виж колку го Македонија уназадија, овамо нема пари за пензионерите, нема пари за овој, нема пари за оној, а сега ќе има пари да се дада толку пари, што човек легал неправдено, мислим, и овај што ги направи, сите ги навлече, навлече, он се избега, а они јадните со деца таму, овамо, што прават, бе, стварно, што прават со овој судство. Да ти кажем, многу лошо е за Македонија, многу. Но дај нека се освестат малци и да работат правилно и овај Македонија да појде напред, народот да, да не плачат деца, да они и така не се раѓат, или по едно, две, нека се живи и здрави на сите, па още од озгоре да ги малтретират татковци, мајки, значи многу е грота, господине. Можда не сам управо, али мило ми е што доби и така само се мислим у себе, викам, што би дел овој, од каква држава, од Дубаво, Колубаво, до дека го докара. Биди ми жив и здрав и поздрав сите во 24 и слушам, се поздрав, чао. Благодарам и јас ве поздравувам, до слушање, добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Ало, добро ден. Ве слушам, повелете. Правосудството во Кутки Притвор. Праги Рашковски. Помеѓу другото, да. Мислам, тој не е, но правосудството е, да. Мирија Димова нема. Колку притвори, колку сите ги ослободи. Ката ја нема. Много пенал се напоја. Народни пари од буџет. Кутки Притвор. Како може да лажете? Кој е тај кукен притвор? Има ли шанси да се прави Македонија? Нема правда, нема мир. Во е мафија, веладе. Врз народа, врз државата, врз се што не е македонско. Се што македонско уништува се откажува. Само промени на судиите и затвор. Сите треба да се дадат. Независни суди. Зашто не прифанаа независни суди? Имота на судиите. Осите партии и мото на суди. Не го препонаа. Е, са, ако ќе доја во моро, и 100% ќе доја, гледа се, по дело, намески користење кога владеја, до верба има, немаше ва сиромаштија, немаше во предатство, сите во затвор треба да доја. Затоа што судство наново ќе има. Луѓето по затвори лежат за шо, шо бране устав. А вие што се терористите, убијците, криминалците се на слобода, богат трош, народни пари. Задолжувате државата, преко тендери крадат, никој не одговара, делат пари. Сите се ослободени. Никој. Од 91-во 600 суди се ставени. Затоа на ова не дојде до ова, до криминал, до корупција, до продавство, до се. 600 суди, се уште. Уште да владеат, уште сакат да крадат де плачкат. Во тие независни суди не привек. Што прати никаде има? Благодарам, мисле, че времето. Поздрав до вас. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Правда, нема правда, нема мир. Сега има и правда, има и мир, само нема поштеност, нема ништо садам во нашата држава. Ово е турлитава. Турлитава, кој што може да направи, кој што може да закаче, кој што може да украде. Срамота е, шакирили, шакирили, закирили, како го викат. Украде милиони по поштата, растурија поштата, ние немаме поштата, а ламо државата. Сега ќе го ослободат.
Pa i nije će ukradene milijone i pol, zašto da ne? Koji će ne sopredni? Koji ukrade za AFP oslobodijego? Oslobodijego, ti se tije teroristi što veja vučak od Strasburgu oslobodijege, abolicirani. Ti je tuk abolicirani, ti je abolicirani. Ослободен, Рашковски ослободен, од кропили направи, сега овека сме стигли да ќе даде откуп. Сите кои са, тие правите што беа лежаа у затвор, облежаа. И тие правите што тие бранеа државата, му ќе лежат у затвор. Направи ги терористи, да му кажам на примеру, било 145 години со големата карта на Албанија. Ба тогда не се робил сега 2013 или 2015. Па да знае, па господине премиере, тие не са од Шуто Степани, тие не са ставени у музејот. Тие 60 души што вика османи дека загинале. Ставени са терористи што нападаат Македонија да окупират и 2015 што го направија Куманово. Тие са ставени на сликите там. А најголемиот терорист е Ахмети, што е ставен само. Најголемиот терорист е аболициран. Што ги шараше луѓето по грбот со ножовите. И ќе ми каже аболициран, па аболицирање, а он ја пркнала и ќе ми заканува дека Македонија ти дала Албанија да биде до тука границата. Како не се срамат? Три маме ги тука избеглици. Даде? Да, истече времето. Поздрав, добар ден, повелете. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Судиве имам јас друга замисла како треба да се санкционираат. Предмет, например, кој се тужи за финанси, за пари обона, прво, ако не го суди на време и ако ги топи парите преку инфлација, преку камати, се тој он да плати, судијата. Инфлацијата да ја плати и каматите да ги плати. А поврзани со адвокатите, адвокати има што се работуваат со судите и сите манипулации ги прават тие двајца, адвокатот и судијата. Суди док не почнат да се затварат, нема да има правосудство. Ова кај нас е како мода правосудството. Сужат и осудуваат. Ја стопати сум кажал, 6 години еден предмет има колата ми оштетија, се влечи сега скапува во апелација. Што мисли тој судија во апелација? Тој треба да ми го плати она што се губат вредностите на таа сума. Или други пари што сум дал таму, кауција, не може да ги вратам 10 години. Како е тој суд? Што размислува тој? Ја не можам да разберам тие суди дали држат место таму да седат. Денес кога слушам, Џафери вика, све собрано е, готово да прифати би на тој бугаринот одговара. Кој му дозволил такви муабети да прави? Одам судијата кривичен, кривична пријава треба напрши против Македонија што зборува. Како може да речи дека договорено да собериме? Од кај ќе собираш? Суметла од буниште ќе збираш. Како не се страми и тој да води држава, политика да води? Тоа треба се протера. За една реченица да лета од власта. И со... Да, благодарам ве, поздравам, но добро, тој може да каже и сите оние кои тоа и го прифатија. Минатата година, мислам тој француски предлог. И седницата таму 18 август или кога беше, веќе не се ни сеќавам, одамна беше. И таа е на чекање, стендбај, што би кажале ете од запад. Затоа што не е обезбедено мнозинство. И тоа е тој круг луѓе кои, односно партии, пратеници, се едно, кои тоа го прифатија и како обрска треба да го спроведате. Сега недостасува двотретинското мнозинство. И тој нормално тоа го презентира, за тоа лобира и прави се да дојде до необходното мнозинство. Така да, исто како што и другата страна прави се да не се оствари тоа. Зошто елам прави се? Па затоа што може. Сега е момент и на прелетувачи, и на било што. Значи, прашањето е да се стигне до двотретинско мнозинство. Не е прашањето на поединец. Така да тој, како председател на парламентот, собранието, предпоставувам, во таа смисла изјавува, представувајќи го
представувајќи ја таа заложба идеја за обезбедување на двотретинското мнозинство, исто како што и опозицијата се залага да не дојде до тоа. Не зависи од еден човек, затоа што може да се обезбеди, ако се убедат неколку мина, условно кажано. И во таа насока, подеднакво и едната и другата страна си ја промовираат својата заложба. Тоа е тоа, нема што, мислам, не е ништо ново во таа смисла. Ниту едната, ниту другата страна. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, ве поздравувам. Сега вака и су. Да, повелете. Имаш голем респект од граѓаните на Македонија, поготово од Каварски. Е, благодарам, благодарам. Многу добро и водиш емисиите. И значи сега вака, кога ќе има добро, избори... Да сум полош би ми било по-добро и на друго место бил. Се шегувам, да. Секако ВМРО ќе победи на изборите, али Мицковски треба првен да расисте во своите редови. Значи, да се испита и имота да состави на судиите. Значи, добро. По 5 сада имат во Скопје и од цела Македонија во Скопје по 5 сада. Од таа градежна мафија. Значи, тоа светло судиите му го дозорува. Значи, треба да се испита имота да состави. Сада да лежа затвор у Хрватска исто, така и тебе, Мицко, да расчисти со Крујевски, таа банда расиптичка што беа у претходна власт на чело со Крујевски. Значи, и така ќе добие мнозинство да формира влада. Значи, за тоа да реже е докарано и па тие станови што се по пет стана што имат да му се одземат и по текло на имоти и по скитно и да се дадат на суд и тие градоначалници што му давале дозволи да градат до ден денеска. Е, оне да го спомниме што е кај Хори Дејин, Тесто и Якимовски и сите тие по скитно мораториум тебе. Скопје е пренатрупано од згради. Значи, 5000, 6000 станови така са заклучени. Значи, требат малки реформи во Македонија да се воведат, например, и за образованието. Например, студентски град може да биде Каварски. Ние имаме готови објекти. Так, благодарам. Поздрав до вас. И ете, добро е да се има таа информација дека има и слободни објекти. Ако затреба, за било што, да се надеваме за... ете, такви добри идеи за развој на идните поколенија, а не за нешто друго, но добро се знае дека има. Добар ден, повелете. О, добар ден. Да, ве слушам, повелете. Да. Критике ове, да. Прво критике на ове пиджамата, панчо пиджамата, расипничка партија. Расипничка ова влада, ова банда се, а не народна. Воворо немаше договори, имаше инвестиции, имаше плати, имаше пензии, немаше цени 105% покачување, немаше дрво, три лидарки беа дрвата, струјата не е продаја, вие продаја. Тоа е разликата. Стажови укачије, уништуват се шо македонско е, откажуват се се шо македонско. Панчо пиджамата, за шо пиджеден, нека, ти Раде Васили Блага. Сите групата се, и Марјан Неготин, Лупчо Радишин, Раде Василев да не зборам, никол. Ова влада не е способна за ништо да работе, само предавство дава, предавство. Сега уставни измени, уставни измени. Ти уставни измени, пазарувањето не е пред народот. Сами се пазарувал. Ни наследница, ни учесника во опозицијата во Мрако е победувала и има народ за верба и... И секој ше победувало со нијата програма. Никој не е учесник, сами се пазарували. Ова е кривишно дело. Треба да одговара. Устани измени. Па тоа е жалбите на бугарите, да не постоја македонска нација. За да не може да дојде ВМРО, да не ги гони, да не ги затвара. Али проблемите независните суди и мото прво независни суди и мото се мене и мот на сите суди и на политичари, со Добрилака Царска и Демишкова, тие 86 се тамо, 6 пуша што се направи, одговорност.
И вие маросите треба да отговарвате. Любомир Пичковски. И вие слушатели, ще поддържава това банда Платенич. А изтече времето. Добър ден за следният гледач. Побелете. Добър ден, Исо. Добър ден. Поздрав, побелете. Па вака, некој път те жалам, Исо. Знаеш дека... Овој по колку пати ти се јавувам? Па реков јас, да сум лош, веројатно би ми било по-добро. Да, така некако се... Ништо не можам да го разберам. Па по сите телевизии, збори, не можам да го разберам. Само напаја нешто. Па вака, Исо, да е за темава да почнеме. Да, да. Па вака, сега судството се гледа дека цел народ не е задоволен на судство. Само политичарите, партии се задоволни. Пошто имаат они цело судство е нивно. И обвинителство, и на нивни луѓе инволвирано. И по нивни терек, како сакаат, го држат и по нивни терек работи судството. И фактички, ради тоа судство, цела држава пропаѓа. Е па сега вака, чим немаме ни судство, ни обвинителство, нешто што немаш, можеш да си купиш. Например, ние здрели сме за купување на судии, на обвинители. Америка тука е. Може од Америка. Некој ако сака од Англија да си купиме. Некој ако сака е од Путин, од... Зависи кој како сака. Ја планираме сегде по некој судија да си купиме обвинител и Македонија ќе почне да работи. Например, некои држави така направили. Например, за Чиле читам, што е 12-та економска сила во свет, а пред да стане сила толку јака во свет, економска сила, си купила судии, си купила обвинители. И на тој начин и корупција помала, и криминал помал, и ете станала на табела 12-та економска светска сила. И со поздрав и те пожалувам по некој пат, да знаеш. Е, благодараме, сега ми е и полесно што ми има и луѓе кои сочувствуваат, иако се шегувам, ова се добри моменти и значајни, и особено ако се има предвид важноста на вистината која до која ве треба да дојдеме. А во овој случај со оваа тема суштината е дека всушност сега можеби во втор план се барем поднос на ова што се случува со измените на кривичниот законник како последица, резултат поточно не е последица, затоа што е наменски направено последица. Е нешто сте удриле некаде, па последично тоа е. Ова е наменски смислено и донесено. Судиите и обвинителите веќе за она за што се однесуваат законите, се веќе некое не се ни второ, ни трето, пето прашање. Затоа што ова го прават, ова е по закон. Ова го прават законските измени донесени со европско знаменце, ЕУ знаменце, со цел, како што беа уверувани и пратениците, и секако и јавноста, усогласување со легислативата правна на ЕУ. И фаќаме чекори, затоа час поскоро тоа требаше да се направи. Па така и некои предмети и почекаа. Чекайте да не ги завршиме веднаш, да видиме што ќе донесе законот. Ќе ни даде време уште или ќе ги скрати? Е, сега ги скрати што? Да правиме ништо сега. Пушти ги во шредер машина и готово. А, во таа смисла, судите и обвинителите веќе се и некоја второкласна приказна. Па дури нема ни потреба од нив. Ова може и преку администрација да оди. Само да верифицира дека е застарено и готово. Примено во архива, застарено, па и архива нема што веднаш на ѓубриште, на отпада. Таму оние кои кажаете за обштествено корисна работа да работат, они тоа го носат на отпад, затоа што многу работа ќе имаат со тие предмети кои застареле да се преполнат депониите. Така да, колку и да е со доза на иронија, хумор и така натаму, за да не биде навистина трагично, барем во емисијава, иако во реалноста е, суштината е во законите. Па кога законите ќе бидат соодветни, тогаш некој да може да суди според нив. Со други зборови тоа, вие како музичар, вие ноти не сте му дале, а чекате сега клавиристот да ви отсвири нешто. Па не, прво обезбедете, вие ги избришавте нотите.
А велите сега да го смениме клавиристот. Па исто е, кој да ставиме? Законот го овозможува. Прво треба нотите да се направат соодветно со сите упатства, што каде како да се отсвири, па потоа ќе ставите добар музичар. Е, така да може да се каже дека ние всушност затоа реков, ова е резултат, не е последица со која на некој начин, не знам, за некого може би напредуваме, но се чини дека назадуваме. Не мора да значи дека ЕУ е напред, сме се усогласиле со ЕУ, но ние сме биле понапред од ЕУ, очигледно, па сега со ова сме се прилагодиле со ЕУ, а тие биле назад. Па овој закон, гледате, ги ослободува сите. Ама, ете, ако ништо друго, добро, може да се, велам, нема потреба веќе ни од суди, ни од обвинители. Може барем да се намали таа бројка, да не ги земаат тие дополнители, ни 78%. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Ова се ја гледав вести. Миле Јанакиевски, што го држале у притвор, ќе добие 4000 евра. Да. Исто да те прашам. Јас имам 6100 податок, но не е битно, нема е одстапување. Кој ќе ги плати тие трошкови? Јасно е, тоа е државата, односно Држава, буџетот, така. Односно народот, односно се. Така е, народот од мене и од тебе све. Да. А тој судија и обвинител. Ова не е за Топлик, туку е за 27 април и Шпански скали, да. Нема врска за што е. Да, да, добро. Нема врска. Страсбур одлучува да му се плати на човекот 4000 евра. Така е. И сега што правиме? Готово, ние ќе си ги сносиме трошковите, а тие суди и обвинители, цинат, ја не го оправдувам, Јанакиевски, меѓу тоа за инат, го држа толку време човекот у притвор, гледавме сите, бевме сведоци, што му правеа на човекот, го малтретира до 2-3 ноќта го судеа, го одадеа под притвор и под све, и еве сега добива Страсбург. А ќе добие и уште пак. Так. А тие обвинители уште се таму. И 2000 евра плата зимаат. Како не име стрампе? Како да се застрамат? Ова што го слушаат, да се застрамат и да си одат одма остапки да дадат тие обвинители и на нив да им се одземат парите. Да, ви благодарам. Срамота. Ајде, пријател. Да, ве поздравувам. Благодарам. Повелете, добар ден. Здраво. Здраво, повелете, да. Па не знам вака како... Не се нервирајте за ситни цревца, да видите што би рекла. Ситна боранија, при мене ме кошта ситна боранија, човече, за 8000 денари, 160000 денари, после 10 години тегнење, влечење на нешто што не сум направил. Значи, сум имал некоја казна, сум ја платил, таму сум ја направил на рати преку плата, ама бидејќи железница, како и секогаш по 2-3 месеци знаела, некојаш и по 5 месеци да не даде плата. Аха. И в тој период кога се плаќале ратите, си зацртале каматичка, све на све со тие каснења на плати, бидејќи ратите каснеле, каматичка 8000 денари. И штама, сите ќутат, извршител ќути како гроб, тек после 10 години 160000 денари. И сега, зашто ве, мене не ми направија застарен случај, зашто на милете му направија? Сега што преме? Па не сте функционер, измените на законикот, не се однесу... А, да, зашто, мислам... да, треба да функционирам, да функционирам. Само, почнеме да функционираме, вака еден куп народ има како мене, што више ме преку глава. Да. А, инако, правосудство, кој ќе го стаи у куќен притвор, ја не знам кој ќе го стаи. Ова скапештија држава нема кој да го стаи. Едино народ да земи да направи револуција и тоа е тоа у ќумес да се набута. Инако, спас нема на ова државиќ. Види ги како беснеат. Миле Јанакиевски испија еден куп работи таму како корист беше у Шутка и у Едризова, пееше како лут. Затоа му е опростена тие 10 години направени се. Само ради тоа.
затоа што устав ке се менја. Поздрав, пријатно. Благодарам ве, поздравувам. Интересно е, ако направите споредба, парадоксално е, но еве, кај нас имаме ситуација, застаруваат предметите, пред воопшто и да застарат обвинетите. Гледате тоа, станува збор за едва и десетлетие, 5-6, 70-тина години. А на Запад, да речеме, ете, тој модел кон кој ние одиме, казната, прво не само што не застарува туку, казната може да биде и за 2-3 пати подолга од животот на обвинетиот. Па имате 2-3 доживотни казни. А која е целта? А тој може само една да издржи. Па треба, кога повторно ќе се роди и другата да ја издржува и третата и така натаму. Но сакам да кажам, ете, гледате тој јаз и тој парадокс. Таму имате неколку пати повеќекратно поголема казна отколку што е животниот век. А кај нас предмет застарува пред воопшто и да остари обвинетиот. Повелете, добар ден. А камо ли да оди на издржување? Добар ден, почитувани сум. Почит до вас, повелете, добар ден. Па, околу правосудството и сега од подалечна временска дистанца, кога ги гледаме поврзаноста на денешните судски решенија или поточно судски непостапувања, ако во тоа време го споредиме со шарената револуција, која се претвори во една шарена лага, ќе видиме дека председателот Иванов имал потполно право кога доделил амнестија. Затоа што сега ни судниците се случува токму тоа, амнестија. А зошто пак Иванов ја донесе таа амнестија? Зошто? Затоа што ги прочита намерите на шарената револуција, односно на шарената лага. А која е вистината во случајот? Значи, не беше целта на шарената револуција да се врти бројчаникот, нели како велеа, ќе се враќаат пари и ќе вртел бројчаник на триумфалната порта. Не беше целта парите да бидат кај граѓаните. Току целта на цела шарена револуција беше промена на власта и новите владетели да си ги поделат украдените пари. Да речиме конкретно на Сашо Мјалков. Ако тој земал плата 1000 евра како полицаец, како полициски инспектор, до сега да ги соберите сите плати, нема да добиете толкави богатства, толкави хотели и шо знам други имоти. И сега тие си се договориле да си ги поделат украдените пари и сега наеднаш застаруваат случаевите. Значи, типична амнестија. Но во сега што се случуваат во судниците има уште пострашни работи. Како што беа пресудите против ИРЛ, истражувачките новинарства, кои се задушува слободното мислење. Исто како што го осудија денеска Бране Петрушевски пратеник. Но за тоа во друга прилика. Благодарам. Да, ви благодарам. И тоа како добра причина за тема и беше нотирано и во извештајот на Европската комисија околу слободата на изразување, во смисла во која треба се разграничат работите. Јасно, не значи дека новинарот е недопирлив, но впрочем, и настрана од новинарот, слободната мисла, важноста на слободната мисла, аргументацијата на судот, ова што го спомна гледачот, не знам, не било од позиција на новинар, портал не бил медиум и такви работи. Но чекайте, морали воопшто да се биде новинар, дури и да е така. Каде е правото на слободна мисла, на слободно изразување? Еве, вие сте, може би не сте формално новинари, некои е што се јавува. Меѓутоа, на некој начин сте слободни, фриленсери пак, што би кажале од Запад, стендбай. Учествувате со вашето размислување, со вашите ставови. И сега, ако судот во одредена ситуација каже дека тоа не е релевантно и дури е недозволиво, дали е тоа прекршување или задушување на слободата на мислење? Може ли некој исто така да излезе на улица, да си ја кажува својата мисла? Во тој контекст, значи, велам, апсолутно, доколку има некаде вина, треба да има и одговорност, односно да има правда. Нека е тоа и новинари било кој. Меѓутоа, аргументацијата да биде таа. Изречени се невистини, докажани се невистини, изречени се клевети, докажани се, извршено е навредување, омаловажување, подценување и така натаму. И следствено на тоа следи одговорност, како доктор што дава лек.
Така и тука, но не, а не можете вие да зборувате, вие не сте, не знам, новинар, вие сте портал, вие сте ова, па тука не зборуваме за суштината што е кажано, туку за тоа дали и кој може да каже нешто. Е, тоа е веќе загрижувачки. И е и тоа како за дискусија, до толку повеќе кога некој укажува дека очигледно не треба да си дава за право секој да дискутира. А велам, кажал било што, сте навредиле, клевета, сте обвиниле без основа некого. Но тоа е аргументот тогаш, сте изнеле такви и такви невистини. Еве ви дека не е така. Одговарајте. Повелете кога слушаме следен. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете да ве поздравам. И ја ве поздравам. Благодарам. Познаете Исо, кога го праша леден во Србија, па ми смо демократска земја. Знае што му каже оден инспектор? Па да, друже, тачно вика, али има ту еден членак вика, поешчите демократски мрак, вика. Е. Зато нема многу да причаш. Да, е, благодарам за предупредувањето, добро. Ќе го имам на ум, добро. Ето, да, тоа сме ние, анархија од земја. Пазите сега кој е абсурд, пошто јас сум правник. Така, знам, да. Некои работи не можам да ги вклопам, али со текот на времето, веќе од кога почнав како брусош, кога идиш на факултет и ти вика Светомир Шкарич по уставно право, дали кривината или правдината ја следиш? И сега ти не знаеш што да му одговориш. Значи, во судството треба кривината да ја знаеш, а не правдината. Так. Ако сакаш да успееш во животот. Так. А најдобар бизнес се прави преку клиентела. Значи, ти мене ме ослободи, оштетата што ќе ја земеш, нема ти да ја земеш, јас ќе си ја земам, ти ќе ја подигнеш, а на мене на трансфер ќе ми ја пратиш. А јас ќе правам што ќе правам да си добиеш оштета. Така се тоа прави. А ние, гледачи, веќе се нервираме преку телевизија. Мислам, ја не се нервирам. Не, јасно. А добра, зошто оштета? Малку ли им се и овие плати покачени за 78% и наредното зголемување по нова година? Кое па добро прашање, да ви кажам искрено, ќе ви одговорам. Па уште и од оштета, да. Знаете, македонскиот стандард, мислам, не само кај нас, поточно секаде е така, човечко толку е ненаситно. Сите работи што ги предизвикува е човечката алчност. Друго ништо во оваа држава. На 100 души е Македонија, тоа да го знаете. Толку имам да кажам, биде ми поздравен Исо и се најдобро. Благодарам ве, поздравувам. Големи очи, значи, да, ете. Добар ден, повелете. Исо. Да, поздрав, се слушаме. Надевам, нема се навреди правникот, ама еден филозоф рекол, ако некоја ѓаволот се стигне на земјата, војската ќе му биде составена само од правници. Аха. И како што гледаме, така и испаѓа. Па добро, ама суштината, да, каде што ќе му докаже законски нема мрдање, а ова е... Гледат, ти кажам, без... циркус, еден пример мој. Добро. На какво ниво ни е правдава. Пред неколку години ми се јавува познат нотар. Аха. Од кај ми го најде бројот, не знам. Се ја тужиле вика фирмата и добивте спор од 480.000 и треба да ви исплати фирмата. Појма нема, ја врска нема. Исус ми ја тужил, ни ништо. Ај викам, кидам, одам другиот ден и ми покажува стварно пресуда, судски спор си се водила, во ваша корист. Так. Да, и ја го добивам спорот, стварно 480.000 пишува дека сум добил. Званичен судски спор. Браво. Па, да. Арно, ама вика, пошто фирмата... Мислам, ни лук јал, ни лук мирисал, да. Пошто фирмата отиде во стечај, не може, спорот се затвара случајот и не може да се наплати. Арама, вие ми дужите 15.000 што ме застапувам. Ај, како тоа ме застапувате, викам, кој бе области? Нема проблем, викам, ја, дайте ми вие податоци кој сте, што сте, па ја да ви лупнам една тужба, што не ми наплатите 480.000, што сте неспособен, па после 30 ќе ви платам, не 15. А барате да ви платам, да, да. Застапување. И ме гледа вака, е, абе, брат, вика, ти ли си ме сега те позна, вика? Ни го знам, ни го позна. Абе, како не те позна, позна? Нема проблем, вика, на тоа помощничката, скини тоа, вика, пријателов нема да плати. Е, може да замислиш, некој по наивен, ако беше, по
поислашен, ке ти лупнеше 15.000, ни лук лјал, ни лук мирисов. Е, и тоа го има кај нас, ова го нема ни во, ни на Дивиот Запад, туку војските филмови. Поздрав и благодарам. Благодарам, поздрав и вам, добар ден, повелете. Добар ден. Да, ве слушам, добар ден. Благодарам. Па, правосудството во куќен притвор не е, не. Ама во затвор веројатно е подолг период. Било у подруми не видело овие кривични дела како застареле. Сега треба да видат како ќе се обештетат овие што ги направиле кривичните дела. Или ќе, овие ќе ги земат обештетувањата па ќе им ги дадат нив за да прогледаат. Ова навистина, ова е невиден феномен. Вакво нешто што се случува во нашата ковина Македонија со правосудството, мислам дека нигде нема. Толку брзо носење закони, толку од ги влечка предметите до застарување и одеднаш неколку закони ги донесат толку брзо, за човек да не зашто не знаеме сега зашто да размислуваме, дали за законот, дали зошто ги ослободија, дали кој ќе ја земе провизијата, кој ќе го земе обештетувањето, значи толку се уплете работата за ние граѓаните да не знаеме што да размислуваме, кого да обвинуваме, дали тие што истражуваат кривичните дела, дали обвинители, дали судии, дали сега политичариве во парламентот и владата што ти донесува закон. Според мене сите тие се виновни. Ама, како реков, се плаќа државата. Плаќате вие и ние. Значи, граѓаните плаќаат. Ние што најмногу збориме, што сме бучни. Значи, новинарите и ние што се јавуваме. Ова е нивена катастрофа. Човек на оваа мака може само да се смее, инаку треба да пукне. Благодарам, пријатно. Благодарам и јас, се поздравувам. Се чини дека предметите застаруваат како COVID своевремено што инфицираше. Далеку било, с краја да е, а по-добро нека застаруваат предметите, да сме ние живи и здрави. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Па, ние не чекориме кон Европа, а можеме да си го заборавиме. Ние чекориме кон анархија. Значи, ќе останиме без закони, уствари по полека. Законите се трансформират по некои банални работи, банални. Значи, како да кажам, не личат на закони повеќе. Смилеја на Киевски треба да наплати од државата 6100 евра, така нешто веќе. Да, така, и јас го имам тој податок. Така. Па него адвокатите го коштат повеќе сите овие години што го застапуват. Јас не знам кој ќе му ги плати адвокатите. Значи, сега допрва се маките со него. Имено, да. Тој ќе си земи од државата, како и обештетување дополнителни, како и другите, ова е дека наводно неправедно бил притворен, тоа е посебно, жалбата трајала долго. Тоа е тој осен. Судовите, судењата, сите тие работи. Јасно. Се треба тој да си наплати. Значи не е се само 6100 евра. Се многу повеќе пари. Така да државата треба да мисли, а гледам закон може да предложи било кој и да усвои било кој од влада, од парламент, од било кој може да законите може да ги менува. Јас се сеќавам Словенија кој се раздружихме, кој дојде ред да се Буричка во правосудството, да се работи во правосудството. Новата словенска влада му рече на парламентот законите од Југославија ќе важат се, дури не извадиме наши закони. Дури не донесиме наши закони. Дури после тоа ќе можеме да менуваме. А ние менуваме од првиот ден. Играме ли играме? Да, ви благодарам, ве поздравувам и вам, како и сите кои учествувавте и бевте дел и од оваа емисија и во овие и вака сериозни теми и разговори. Ја сочувавте на вистина и сериозноста, рафинираноста на дискусијата и тоа е на вистина нешто што влева оптимизам дека може би сепак и нешто ќе оди на подобро.
Ве поздравувам, останете со телевизија 24 и централниот дневник во 17 часа. До видување.